Потпишан е колективниот договор за вработените во јавните установи за социјална заштита. Потписници се министерот за социјална политика, демографија и млади Фатмир Лимани, претседателот на УПОС Трпе Дејановски, Јаким Неделков, претседател на самостојни синдикати за образование, наука и култура. Со овој колективен договор се овозможува зголемување на платите за 20% за сите вработени, вклучително и за директорите на јавните установи за социјална заштита. Пред се овој договор ги уредува работните односи помеѓу работниците од една страна и работодавачите од друга страна, пропишувајќи ги работните места со вреднување на трудот во работно место. Меѓу другото и имаме и зголемување на платите, што е многу важно, на вработените во центрите за социјални грижи, кои што, како што знае јавноста, имаат убедливо најниски плати вработените во центрите за социјални грижи во целата јавна администрација. Така да на некој начин со ова се надополнува она изгубено во изминатите неколку години кај овие работници во однос на социјалниот статус. Покрај финансиските бенефиции, договорот ги унапредува и правата од работен однос, ги засилува механизмите за заштита на работниците и го продлабочува социјалниот дијалог меѓу владата и синдикатите. Ова е признание за трудот, посветеноста и хуманата мисија на сите вработени во системот на социјална заштита. Верувам дека со подобри услови за работа ќе обезбедиме и подобри услуги за граѓаните. Истакна министерот Лимани по денешното потпишување на колективниот договор.